Почитувани граѓани, почитуван градоначалник, колеги советници, врз основа на член 39 став 2 од Законот за локална самоуправа, член 19 став 2 од Статутот на општина Валандово и член 60 став 2 од Деловникот на Советот на општина Валандово, ја отварам 49-та редовна седница на Советот на општина Валандово. На оваа седница вкупно се присутни 15 советници, со што Советот може полноправно да одлучува. За дневен ред ги предлагам следниве точки. Точка број 1. Квартален извештај за извршување на буџетот на општина Валандово за извештајниот период кумулативно за квартал први, први 2025 до 30.6. 2025 година. Точка број 2. Предлог одлука за измени и дополнување на буџетот на општина Валандово за 2025 година. Точка број 3. Предлог план за измена и дополнување на планот на програмите за развој на општина Валандово за 2025 година. Точка број 4. Годишен план за вработување на јавната општинска установа Детска градинка Калинка Валандово за 2026 година. Точка број 5. Годишен извештај за работата на јавната општинска установа Детска градинка Калинка Валандово за воспитната 2024 – 2025 година. Точка број 6. Годишна програма за работа на јавната општинска установа Детска градинка Калинка Валандово за воспитната 2025 – 2026 година. Точка број 7. Годишен план за вработување на јавната општинска установа Дом на културата 25 мај Валандово за 2026 година. Точка број 8. Годишен извештај за работата на Средното општинско училиште Гоце Делчев Валандово за учебната 2024 – 2025 година. Точка број 9. Годишна програма за работа на Средното општинско училиште Гоце Делчев Валандово за учебната 2025 – 2026 година. Точка број 10. Предлог одлука за примање и давање на трајно користење на движни ствари на јавната општинска установа Детска градинка Калинка Валандово. Точка број 11. Предлог одлука за давање согласност на јавната општинска установа Детска градинка Калинка Валандово за прием и организирање на работата со помал, односно поголем број на деца од законски утврдениот број. Точка број 12. Предлог одлука за одобрување на финансиски средства на Средното општинско училиште Гоце Делчев Валандово. Точка број 13. Предлог програма за измена и дополнување на програмата за поставување на урбана опрема во општина Валандово за 2025 година. Точка број 14. Предлог одлука за сопствено учество и одобрување на финансиски средства на општина Валандово за реализација на проектот Изградба на водоводен систем во село Калково, трета фаза, општина Валандово. Точка број 15. Предлог одлука за давање согласност и овластување за измирување, односно пренасочување на средства од буџетската сметка на општина Валандово. Точка број 16. Предлог одлука за измена на одлуката за доделување на еднократна парична помош на семејства за запишување на дете во прво одделение во општинските основни училишта. И точка број 17. Предлог одлука за одобрување финансиски средства на спортски здруженија и здруженија на граѓани за реализација на програмски активности. Отварам расправа по предложениот дневен ред. Дали некој бара збор? Бидејќи никој не побара збор, истиот го ставам на гласање. Да гласаме кој е за. Благодарам. Дали има против? Нема. Воздржани? Нема. Констатирам дека едногласно со 15 гласови за е усвоен дневниот ред. Пред да продолжиме со работа по усвоениот дневен ред, отварам расправа по однос записниците од 47-та и 48-та редовна седница на Советот на општина Валандово. Дали некој бара збор? Бидејќи никој не побара збор, истите ги ставам на усвојување. Да гласаме кој е за. Благодарам. Дали има против? Нема. Воздржани? Нема. Констатирам дека едногласно се усвоени записниците од 47-та и 48-та редовна седница на Советот на општина Валандово. Продолжуваме со работа по усвоениот дневен ред, точка број 1. Квартален извештај за извршување на буџетот на општина Валандово за извештајниот период кумулативно за квартал први, први 2025 до 30.6. 2025 година. Најпрво ќе дадам збор на раководителот на секторот финансии во општина Валандово, госпоѓа Марија. Повели, Мари. Благодарам, претседателе. Добар ден, почитувани советници, почитувани граѓани. Двокварталниот извештај за извршување на буџет на општина Валандово за вториот квартал од 2025, односно од 1.1 до 30.6.2025 година, остварени се приходи во износ од 156 милиони 717 илјади 451 денар, односно 44% од планираните приходи за 2025 година. Реализирани се расходи во вкупен износ од 151 милион 105 илјади 717 денари, односно 42,39% од вкупно планираните расходи за 25 година. Од пренесеното салдо од 2024 година и вишокот од претходни години во извештајниот период се искористени средства во основен буџет 10 милиони 905 илјади 412 денари, во буџетот на донации 54 илјади 8 денари, во буџетот на самофинансирачки активности 352 илјади 184 денари. Остварувањето на приходите по видови, даночните приходи се остварени во износ од 21 милион 182 илјади 702 денари, неданочните приходи во износ од 3 милиони 966 илјади 758 денари, трансферите и донациите се во вкупен износ од 126 илјади 379 денари, 379 илјади 472 денари и капиталните приходи во износ од 5 милиони 188 илјади 519 денари. Извршувањето на расходи по видови е за плати и надоместоци 95 милиони 579 илјади 472 денари, резерви и недефинирани расходи 15 илјади денари, стоки и други услуги 31 милион 379 илјади 124 денари, субвенции и трансфери 10 милиони 324 илјади 600 денари, социјални бенефиции 299 илјади 236 денари. Капиталните расходи се реализирани во вкупен износ од 13 милиони 297 илјади 268 денари, од основниот буџет 13 милиони 53 илјади 656 денари, од кои 1 милион и 700 илјади денари изградба на инфраструктура во населено место Калково, 1 милион 876 илјади 110 денари реконструкција и санација на локални улици и патишта во целата територија на општина Валандово, 303 илјади 800 денари набавка на пумпа за вода, 6 милиони 157 илјади 230 денари изградба на колектор фаза 1, 1 милион 494 илјади 576 денари изградба на капела на градски гробишта во Валандово, 453 илјади 246 денари изградба на водовод Калково, учество на општина Валандово, 1 милион денари санација на кров и фасада на културен центар во Валандово, 56 илјади 727 денари за геодетски елаборати и хидроистражувања за капитални проекти и 11 илјади 967 денари за купување на опрема. Исто се реализирани од буџетот на дотации за капитални расходи 243 илјади 612 денари. Во К2 образецот е прикажана структурата на обврски во извештајниот период, а во К3 образецот структурата на кредити и заеми во извештајниот период. Благодарам. Благодарам, Марија. Отворам расправа по првата точка. Дали некој бара збор? Бидејќи никој не побара збор, првата точка ставам на гласање. Да гласаме. Кој е за? Благодарам. Кој е против? Благодарам. Воздржани? Нема. Констатирам дека со 9 гласови за, 6 против, нема воздржани е усвоен кварталниот извештај за извршување на буџетот на општина Валандово за извештајниот период од 1.1.2025 до 30.6.2025 година. Преминуваме на втората точка, предлог одлука за измени и дополнување на буџетот на општина Валандово за 2025 година. Повторно ќе дадам збор на Марија да даде образложение, повели. Благодарам, претседателе. Одлуката за измени и дополнување на буџет на општина Валандово за 2025 е прв ребаланс на буџетот во сите видови на буџети во вкупниот буџет. Со првиот ребаланс има измени и дополнувања во буџетот на самофинансирачки активности и буџетиран е поголем вкупен износ како приход и соодветно расходно распределување на планираните средства согласно барањата и образложенијата за потребите на буџетските корисници. Како и во буџетот на дотации, извршени се соодветни промени согласно последните измени во ребалансот на буџетот. Ребалансот на централно ниво. Ребалансот на буџетот на централно ниво беше во петокот и затоа има соодветно зголемување на ДДВ дотацијата во износ од 39 милиони 290 илјади 636 денари и е пренесено салдо од 2024 година износ 4 милиони 345 илјади денари. Вкупно ребалансиран буџет за 2025 година изнесува 371 милион 204 илјади денари. Во приходниот дел се планирани средства во износ од 2 милиони 400 илјади денари од програмата А за проекти, изградба на затворен пливачки базен во село Гоце Делчев Валандово, реконструкција на основно училиште, подрачно училиште Даме Груев, село Брајковци и адаптација на јавното претпријатие Комунален сервис во Валандово и поставување на фотоволтаични панели за производство на електрична енергија на соодветните расходни конта во расходниот дел на буџетот. Расходниот дел е планиран според потребите на општината, извршено е зголемување, намалување или пренамена на средства кои до крајот на буџетската година нема да бидат искористени во зголемување, намалување или пренамена на средства на ставки потребни за тековно и развојно работење на општината. Ќе ја искористам приликата да дадам образложение за третата точка за развојните програми, предлог план за измена и дополнување на планот за програмите за развој на општина Валандово за 2025 година. Се додаваат три развојни програми за трите проекти кои ги спомнав дека се вметнати во буџетот од АА програмата на Министерството за финансии. Благодарам. Благодарам, Марија. Отварам расправа. Дали некој бара збор? Бидејќи никој не побара збор, предлог одлуката ја ставам на гласање. Да гласаме. Кој е за? Благодарам. Кој е против? Благодарам. Воздржани? Нема. Констатирам дека со девет гласови за, шест против, нема воздржани е усвоена предлог одлуката за измени и дополнување на буџетот на општина Валандово за 2025 година. Преминуваме на следната, трета точка, предлог план за измени и дополнување на планот на програмите за развој на општина Валандово за 2025 година. Отварам расправа, дали некој бара збор? Бидејќи никој не побара збор, оваа точка ставам на гласање, да гласаме. Кој е за? Благодарам. Дали има против? Нема. Воздржани? Нема. Констатирам дека едногласно со 15 гласови за е усвоен предлог планот за измени и дополнување на планот на програмите за развој на општина Валандово за 2025 година. Преминуваме на четвртата точка. Годишен план за вработување на јавната општинска установа Детска градинка Калинка Валандово за 2026 година. Отварам расправа, дали некој бара збор? Бидејќи никој не побара збор, точката ја ставам на гласање, да гласаме. Кој е за? Благодарам. Дали има против? Благодарам. Воздржани? Нема. Констатирам дека со девет гласови за, шест против, нема воздржани, е усвоен годишниот план за вработување на јавната општинска установа Детска градинка Калинка Валандово за 2026 година. Преминуваме на следната, пета точка. Годишен извештај за работата на јавната општинска установа Детска градинка Калинка Валандово за воспитната 2024-2025 година. Отварам расправа, дали некој бара збор? Бидејќи никој не побара збор, точката ја ставам на гласање, да гласаме. Кој е за? Благодарам. Дали има против? Нема. Воздржани? Еден. Благодарам. Констатирам дека со 14 гласови за, нема против, еден воздржан е усвоен годишниот извештај за работата на јавната општинска установа Детска градинка Калинка Валандово за воспитната 2024-2025 година. Преминуваме на шестата точка, годишна програма за работа на јавната општинска установа Детска градинка Калинка Валандово за воспитната 2025-2026 година. Отварам расправа, дали некој бара збор? Бидејќи никој не побара збор, точката ја ставам на гласање, да гласаме. Кој е за? Благодарам. Дали има против? Нема. Воздржани? Еден. Благодарам. Констатирам дека со 14 гласови за, нема против, еден воздржан е усвоена годишната програма за работа на јавната општинска установа Детска градинка Калинка Валандово за воспитната 2025-2026 година. Преминуваме на седмата точка, годишен план за вработување на јавната општинска установа Дом на културата 25 мај Валандово за 2026 година. Отварам расправа, дали некој бара збор? Бидејќи никој не побара збор, Точката ја ставам на гласање. Да гласаме кој е за. Благодарам. Дали има против? Нема. Воздржани? Нема. Констатирам дека едногласно со 15 гласови за е усвоен годишниот план за вработување на јавната општинска установа Дом на културата 25 мај Валандово за 2026 година. Преминуваме на следната точка, годишен извештај за работата на Средното општинско училиште Гоце Делчев Валандово за учебната 2024-2025 година. Отварам расправа, дали некој бара збор? Бидејќи никој не побара збор, точката ја ставам на гласање, да гласаме кој е за. Благодарам. Дали има против? Нема. Воздржани? Нема. Констатирам дека со 15 гласови за едногласно е усвоен годишниот извештај за работата на Средното општинско училиште Гоце Делчев Валандово за учебната 2024-2025 година. Преминуваме на следната, девета точка, годишна програма за работа на Средното општинско училиште Гоце Делчев Валандово за учебната 2025-2026 година. Отварам расправа, дали некој бара збор? Бидејќи никој не побара збор, точката ја ставам на гласање, да гласаме кој е за. Благодарам. Дали има против? Нема. Воздржани? Нема. Констатирам дека едногласно со 15 гласови за е усвоена годишната програма за работа на Средното општинско училиште Гоце Делчев Валандово за учебната 2025-2026 година. Преминуваме на следната, 10-та точка, предлог одлука за приемање и давање на трајно користење на движни ствари на јавната општинска установа Детска градинка Калинка Валандово. Отварам расправа, дали некој бара збор? Бидејќи никој не побара збор, точката ја ставам на гласање, да гласаме кој е за. Благодарам. Дали има против? Нема. Воздржани? Нема. Констатирам дека едногласно со 15 гласови за е усвоена предлог одлуката. Преминуваме на следната, 11-та точка. Предлог одлука за давање на согласност на јавната општинска установа Детска градинка Калинка Валандово за прием и организирање на работа со помал, односно поголем број на деца од законски утврдениот број. Отварам расправа, дали некој бара збор? Бидејќи никој не побара збор, предлог одлуката ја ставам на гласање. Да гласаме кој е за. Благодарам. Дали има против? Нема. Воздржани? Еден. Благодарам. Констатирам дека со 14 гласови за, нема против, еден воздржан е усвоена предлог одлуката. Преминуваме на 12-та точка. Предлог одлука за одобрување на финансиски средства на Средното општинско училиште Гоце Делчев Валандово. Отварам расправа, дали некој бара збор? Бидејќи никој не побара збор, предлог одлуката ја ставам на гласање, да гласаме кој е за. Благодарам. Дали има против? Нема. Воздржани? Нема. Констатирам дека едногласно со 15 гласови за е усвоена предлог одлуката. Преминуваме на следната, 13-та точка. Предлог програма за измена и дополнување на програмата за поставување на урбана опрема во општина Валандово за 2025 година. Отварам расправа, дали некој бара збор? Бидејќи никој не побара збор, предлог програмата ја ставам на гласање. Да гласаме кој е за. Благодарам. Дали има против? Нема. Воздржани? Нема. Констатирам дека со 15 гласови за едногласно е изгласана 13-та точка. Преминуваме на следната, 14-та точка, предлог одлука за сопствено учество и одобрување на финансиски средства на општина Валандово за реализација на проектот Изградба на водоводен систем во село Калково, трета фаза, општина Валандово. Отварам расправа, дали некој бара збор? Бидејќи никој не побара збор, предлог одлуката ја ставам на гласање. Да гласаме кој е за. Благодарам. Дали има против? Нема. Воздржани? Нема. Констатирам дека едногласно со 15 гласови за е усвоена предлог одлуката. Преминуваме на следната точка. Предлог одлука за давање согласност и овластување за измирување, односно пренасочување на средства од буџетската сметка на општина Валандово. Отварам расправа, дали некој бара збор? Бидејќи никој не побара збор, предлог одлуката ја ставам на гласање. Да гласаме кој е за. Благодарам. Дали има против? Нема. Воздржани? Нема. Констатирам дека едногласно со 15 гласови за е усвоена предлог одлуката. Преминуваме на следната, 16-та точка. Предлог одлука за измена на одлуката за доделување на еднократна парична помош на семејства за запишување на дете во прво одделение во општинските основни училишта. За збор се јави градоначалникот. Повелете, градоначалник. Благодарам, претседателе, почитувани граѓани, почитувани советници. Оваа одлука и измена на одлуката се однесува на технички корекции во делот на претходната одлука која што беше донесена во 2021 за субвенција за секое прваче. Таму стоеше дека комисијата за доделување на еднократна парична помош треба да ги спроведе барањата на родителите кои што имаат запишано прваче, а поради тоа што имаме таква мерка и за учениците кои што се запишуваат во прва година во средното општинско училиште, таму има посебна комисија која што ги води тие работи, истото ќе се направи и од оваа година и за децата кои што за прв пат се запишани во прво одделение. Значи, техничка е корекција. Благодарам. Благодарам, градоначалник. Дали некој друг бара збор? Бидејќи никој друг не се јави за збор, предлог одлуката ја ставам на гласање. Да гласаме, кој е за? Дали има против? Нема. Воздржани? Нема. Констатирам дека едногласно со 15 гласови за е усвоена предлог одлуката. Преминуваме на последната 17-та точка. Предлог одлука за одобрување финансиски средства на спортски здруженија и здруженија на граѓани за реализација на програмски активности. Со оваа одлука се одобруваат следните средства на следните здруженија на граѓани: 30.000 денари Училишен спортски клуб Валандово, 90.000 денари Здружение за спорт Фудбалски клуб Победа Кидс, 80.000 денари Здружение на граѓани за развивање и организација на баскет спортот, 220.000 денари на ФК Победа Валандово, 30.000 денари Општински противпожарен сојуз, 30.000 денари Здружение на локален рурален развој Валандер и 120.000 денари на КМФ проект. Отворам расправа, дали некој бара збор? Бидејќи никој не побара збор, предлог одлуката ја ставам на гласање. Да гласаме, кој е за? Благодарам. Дали има против? Нема. Воздржани? Нема. Констатирам дека едногласно со 15 гласови за е усвоена предлог одлуката. Со ова целосно исцрпен усвоениот дневен ред. Колеги, доколку има советнички прашања, повелете. Колегата Аспарух, повели.